Знаеше ли дека постои народ чие постоење не се негира затоа што не постои, туку затоа што неговото постоење им пречи? Македонскиот народ постои со векови, но во одредени периоди тој не постои на хартија. А кога не постоиш на хартија, некој друг пишува за тебе. И токму таму започнува проблемот. Во 19. век Балканот се буди. Се создаваат нови нации. Секоја бара историја, секоја бара територија. Но Македонија не се вклопува. Нејзиниот народ зборува поинаку, се чувствува поинаку. И токму затоа станува проблем. Негацијата не доаѓа со меч, доаѓа со книги, со договори, со мапи. Македонскиот народ не е негиран затоа што не постои, туку затоа што неговото постоење им пречи на туѓи национални приказни. Кога не си признаен, мораш сам да се докажуваш. Кога те негираат, мораш погласно да постоиш. И прашањето не е дали македонскиот народ постои. Прашањето е кому му пречи тоа. Ако оваа приказна те натера да размислиш, сподели ја. Историјата не е само минато, таа е борба за вистината денес.